Од утре стартува уписот на превачињата во основните училишта. Годинава за прв пат во училишните клупи ќе седнат децата родени во 2011 година, односно до крајот на јануари 2012. За децата родени после 2011 година, потребно е да се достави мислење од педагог или психолог во училиштето. Основните училишта се должни да ги опфатат учениците од соодветниот регион, но може да запишуваат ученици и од други региони доколку останат слободни места за запишување. Ова не би требало да биде проблем во основните училишта во источниот регион, заради тоа што според податоците од матичните служби, скоро во сите општини бројот на превачиња е во опаѓање споредено со минатата година. Отстапки има и во бројот на евидентираните деца со адреса на живење овде, но кои се оцелени. Годинава евиденцијата вели дека генерацијата превачиња во Штип треба да број 518 деца, за 50-тина помалку од лани. Почетната информација, како што реков од патронажната служба, оваа година е дури помала за околу 50-тина дечиња кои што се родени во определениот значи рок. Меѓутоа, конечен список, конечните податоци сепак ќе ги добиеме од службите за водење на матичната клија, кои што се релевантни податоци и кои што ќе ни точно покажат кои деца се оцелени, значи заедно со своите фамилии, кои деца се способни да посетуваат образовен процес, значи ќе ги земеме податоците, сите релевантни податоци ќе бидат споредени, па подоцна ќе излеземе и ќе видиме со која точна бројка располагаме за запишување на прво одделенчиња. Помалку првачиња годинава ќе има и во Делчево. Во двете основни училишта се очекува образованието да го почнат 125 деца. Минатата година бројот на првачиња во Делчево бил над 140. Слична е состојбата и во Кочани. Во основното училиште Никола Карев генерацијата првачиња треба да број 74 деца. Минатата година во ово училиште образованието го започнале над 80 деца. Во општина Пробиштип се надеваат дека годинава нема да има големи отстапки на бројот на првачиња споредено со минатата година. Ние сме оптимисти, веќе за разлика од поранешните години, веќе имаме зголемена бројка на ученици, така да минатата година имавме 52 ученика во прво одделение. Сметаме дека оваа бројка ќе ја задржиме, па дај Боже да имаме и поголем број на ученици. При запишување на детето во прво одделение, родителот, односно старателот, треба да достави извод од матичната книга на родените за детето, лекарска потврда за примени задолжителни вакцини, потврда за стоматолошки преглед, лична карта од родителите и досие од градинката, најдоцна до 31 август годинава.